Диви депонии на секој чекор, речиси и да нема населено место кое не се соочува со овој проблем. Отпад има покрај локалните патишта, реките, каналите, ѓубре се фрла речиси насекаде. Потребни се поголеми инспекциски контроли, казни и подигнување на јавната свест за да се подобри ваквата слика. Спроведување на законската регулатива, поголем инспекциски надзор, казнената политика треба да биде на највисоко ниво од овој аспект, подигање на јавната свест на тоа што значи дивите депонии и какви резултати негативни можат да имат и врз здравјето на населението, на почвата, на подземните води и на површинските води. Со спроведување, односно со реализација на проектот за регионално управување со отпад, навистина поголемиот дел од тие сегашните проблеми ќе бидат отстранети. Поголемиот дел од административните и технички процедури за изградбата на регионалната депонија кај Новаци се завршени, а во наредниот период се очекува и градење на капацитетите. Од аспект на административни, технички процедури, поголемиот дел веќе се завршени, се очекува одлука за формирање на јавно претпријатие за регионално управување со отпад во двете региони, така што во наредниот период се очекува и градење на капацитетите од аспект на изградба на трансфер станиците, донесување на одредена механизација која е потребна за спроведување на концептот за регионално управување. Екологистите во повеќе наврати потенцираа дека треба да се забрза процесот за изградба на современа регионална депонија, со која ќе се реши деценискиот проблем со загадувањето на животната средина. Нина Ритоновска, Сител телевизија.